Екопроект кој и основното училиште Дедуино Малешевски од Берово потпиша договор со кој отпочна заедничка соработка. Отпадот од секундарните суровини ќе се транспортира до собирниот пункт на Екопроект лоциран на влезот од Кочани. Екопроект остварува соработка со повеќе училишта, но и со сите останати физички и правни лица во општините од Источнопланскиот регион. Екопак Хит донира садови за селекција на отпадот од пакување, Екопроект ко го откупува. Денеска го подпишавме договорот со основното училиште Дедуилјо Малешевски од Берово, така да ја продолжуваме соработката со сите општини во Источнопланскиот регион, не само со правните лица, туку и со сите училишта, и ја спроведуваме програмата «Биди модерен, селектирај паметно». Од основното училиште Дедуилјо Малешевски од Берово велат дека што тук од почнатата соработка со водечката компанија во регионот од оваа дејност, војднина ќе се интензивира. Денеска е прва средба заедно со Билјана. Таа плоди со резултат подпишавме договор кој што војднина нашето училиште ќе имаме заедничка соработка и сите активности кои ќе се реализираат во Екопак Хит, заеднички ќе ги следиме и ќе реализираме и нашето училиште. Во оваа активност ќе биде вклучен екоотборот од нашето училиште, понатаму секцијата за екологија, ќе ги вклучиме сите наставници и сите ученици. Од вака во споставената соработка, бенефитот е двоен. Освен заштитата на животната средина во училиштата преку ослободувањето од суровините, тие од Екопроект добиваат значајни финансиски средства кои служат за реализација и на други проекти за подобрување на условите за работа.